Душата не можете да ја поседувате. Што открива таротот за вистинската љубов? Алан Уотс го кажал тоа најдобро. Повеќето луѓе живеат со очекување дека е во ред личноста со која се во брак да биде нивна. И тука започнуваат разочарувањата. Не можете да поседувате душа. Садгуру се согласува, љубовта е поврзаност, а не поседување. Затоа денес го прашуваме таротот како на вистина изгледа вистинската љубов. Првата карта, љубовниците. Поврзаност со душата, избор, слободата да бидете свој. Втората карта, дворскиот шут, скок во непознатото, без ланци или поставени услови. Последната карта, правдата, рамнотежа, почитување, љубов, но и граници. Не сте ничија сопственост. Таротот вели, вистинската љубов е танц на слободата. Таа не е кафез или побарување. Како вие ја покажувате љубовта? Како слобода или сопственост? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе мудрости на таротот за љубовта.